Добар ден на сите. Најпрво сакам да ви се заблагодарам за вашето навистина големо присуство тука, да пренесете атмосферава која што се случува тука во Тиквешкиот регион. Денес сме во Ресава заедно со делот дипломатскиот кор, заедно со делот министрите во владата. Сакам на сите да им го честитам денешниот празник Свети Трифон, а на лозарите и на винарите да им посакам успешна беричетна година, што поголемо производство на грозје, на вино и што поуспешен пласман на финалните производи на домашните и на светските пазари. Јас веќе го кажав моето обраќање, пред сите медиумите имаа можност да го видат. Доколку имате ваши дополнителни прашања, тогаш тука сум да ги одговорим. Премиере, како го коментирате изликувањето на Демократски сојуз во владината коалиција и колку пратеници има во моментот што ќе подржуваат? Одлуката која што ја донесе Демократскиот сојуз не представува никакво нарушување на силината и на стабилноста на владиното мнозинство. Вие самите видовте дека вчера беа изгласани многу важни закони за отворен Балкан, за слободно движење на луѓето. Исто така и договорот Фронтекс, со кој што за прв пат македонскиот јазик стана дел од официјалните јазици на Европската Унија. Оно што го ветивме, тоа го остваривме и тоа го ратификуваше собранието. Оно што можам да кажам е дека ме радува што Демократски сојуз каже дека останува на европскиот пат и на поддршка на такви одлуки, што не можеше да се потврди до сега во пракса, освен декларативно, бидејќи видовме дека и вчера не го гласаше претеникот на Демократски сојуз договорот Фронтекс. За жал, меѓутоа, сепак ќе има можност во иднина своите декларации да ги покаже и во пракса. Тој тоа го најави во петокот кога имавме разговор со него, меѓутоа сакаа да го соопштат самите. Јас очекувам дека нивните функционери веќе во текот на денешниот ден ќе ги поднесат своите оставки. Тука пред се мислам на заменик министерот за локална самоуправа. Се надевам дека како искусен политичар господинот Трајанов нема да се доведе во ситуација како Мицковски да стане заложник на Апасиев. И нормално дека ние како влада, како коалициона влада и како парламентарно мнозинство остануваме отворено за сите политички партии, за сите поединци и за сите организации кои што се за продолжување на европскиот пат на државата и за полноправно зачленување во Европската Унија. Колку пратеници се во? Кај би кажав дека владиното мнозинство е силно и стабилно и дека реконструкцијата на владата, како што кажа вчера и во моето експозе, дека ќе помине со број на гласови кои што се над 64 гласови. Јас и вчера кажав дека реконструкцијата која што ја поднесов не беше водена од персонални и кадровски побуди, туку беше водена од тоа државата да има стабилно мнозинство кое што ќе може да ги носи економските закони, кое што ќе може да носи правосудни закони, односно реформи во сите значајни области во државата и при тоа да не биде блокирано од опозицијата, со оглед на тоа дека тоа е единствено нешто што опозицијата го прави во изминатите две години. Сметам дека сите владини партнери се за такво ефикасно работење на собранието и дека внесувањето на партијата Алијанса, која што има 8 пратеници, дека ќе го зацврсти мнозинството и дека ќе можат многу поефикасно да се носат законите кои што значат реформи и унапредување на државата, меѓутоа и унапредување на животниот стандард на граѓаните во сите области. Во однос на данокот за солидарност, ние направивме навистина многу широки консултации со стопанските комори, дури и со компаниите кои што влегуваат во опфатот на ова законско решение. Комисијата за финансирање и буџет е матична комисија на ова тело, на овој закон, бидејќи потекнува од Министерството за финансии. Легитимно е да председателот на комисијата и членовите на комисијата направат јавна расправа по однос на овој закон и тоа треба да го направат што побрзо. Едно е дали тие планираат да го блокираат или планираат да направат јавна расправа. Јас сум бил заменик министер за финансии и ние сме имале расправи пошироки по односи на други законски решенија, затоа постои процедура и постапка како се прави во комисијата во парламентот, така да го сметаат дека треба да се направи, треба да се направи. Како мислите да го изпрашат тие плаќањето на овој данок, за тоа што треба да
Значи ние имаме многу јасни закони во однос на сметководството, во однос на финансиското работење на компаниите и затоа јас упатувам апел до комисијата за финансирање и буџет, до нејзиниот председател, да овој закон кој што е веќе испратен во собранието, согласно со процедурите законски во однос на финансиските извештаи на компаниите, да го стават на расправа во собранието, да повикаат ако треба и експерти, бидејќи имаше широка расправа на вистина организирана од страна на Министерството за финансии и ни става расправа, ако имаат забелешки, тогаш тие забелешки да се усогласат во законот, доколку се прифатливи за мнозинството нормално, бидејќи собранието секогаш одлучува со мнозинство и потоа да се реализира законот. Каде е регистрацијата на електроприкрахта за комитетска бифоза и они спомена да ние три закони кои се спречуваат? Значи, многу транспарентно јас дадов изјава која што беше практично на денот кога Министерството за финансии и Фондот за здравство ги одвоија финансиските средства за набавка за најкритичните пациенти за лекот. Министерството за здравство и Фондот за здравство заедно со ресорните со клиниките кои што се задолжени за овие пациенти, тоа се две клиники, клиника за пулмологија и за детски болести, веќе работат со потенцијални добавувачи, а работната група веќе работи на промена на законите со цел да се обезбеди можност за купување директно на лековите од производител кој што произведува патентиран лек и со тоа да може да биде достапен лекот по пониска цена од таа која што во моментов е има, а еден лек е 330.000 евра. Дополнително на тоа, на состанок кој што го имав со асоциацијата на нашите граѓани кои што имаат цистична фиброза, беше договорено да се направи и протокол и процедура во однос на лекувањето на сите пациенти кои што имаат оваа болест. Така да сметам дека во наредниот период сите работи ќе бидат завршени и дека ќе може и овие пациенти кои што навистина им е потребна помош како на секој друг пациент да биде овој проблем решен. Премиере, само да се надоврзам на колегата за болниците од Црвичите, дали може би ќе поберат одговорност од некој од фондот за здравство? Ќе пробам да најдам сега. Гледајте, секој човек е одговорен да работи во рамки на тоа кои што се негови одговорности. Јас кажав дека, и ќе повторам уште еднаш, дека вакви работи во државата се случуваат заради тоа што ние имаме една невозможна бирократија и тоа во изминатите 31 година, каде што најголем дел од институциите и поединци кажуваат како нешто не може да се направи, наместо да биде целта како нешто може да се направи. И заради тоа ги имавме тие состаноци кои што беа организирани, се со цел што побрзо да се реши овој проблем. Парите, како што кажав, веќе се наменски определени, тие се доделени на Фондот за здравство, кои што потоа од Фондот за здравство се префрлаат во клиниките кои што потоа го купуваат лекот и каде што се лекуваат пациентите.